СДСМ подготвува план за да ја отфрли иницијативата за организирање референдум, обвинуваат од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, од каде се сомневаа за можни сценарија на власта да не се овозможи референдумското изјаснување. Оттаму додаваат дека клучна улога во ова ќе има председателот на собранието Талат Џафери. Во таквото сценарио, главна улога треба да одигра Талат Џафери, кој само ќе го спроведе даденото од Ковачевски. Власта знае дека огромно мнозинство од народот кој ќе излезе на референдум ќе гласа за поништување на договорот со Бугарија и затоа бега. Ако власта верува дека договорот со Бугарија е добар и тој наоѓа на поддршка кај народот, тогаш зошто се плаши да го стави истиот на референдум? Иницијативата за референдум на Христијан Мицковски прави штета на државата и е против евроинтеграцијата на државата, братија од СДСМ. Мицковски по секоја цена действува антиевропски на штета на државните и националните интереси, без било какво чувство на државност. Своите политики ги води според личните потреби и интереси. Со иницијативата за референдум, со активните и пасивните блокади, Мицковски сака да го попречи нормалното функционирање на државата во време на економска и енергетска криза, работи на штета на граѓаните и на компаниите. ВМРО-ДПМН во петокот и официјално до собранието ја поднесе иницијативата за собирање подписи и отпочнување референдум, на која граѓаните би се изјасниле дали се за или против договорот со Бугарија. Во текот на едната недела, Џафери треба да ја достави иницијативата до Законодавно правната и Комисијата за политички систем, за да се произнесат дали таа е уредна или не.